Изминатиот период имаше несогласувања на релација собрание председател во однос на потпишување на указите на законите. Значи ли сега дека власта доби човек кој што по дефолт ќе потпишува се што стигнува наводно? Не, затоа што ја не сум тотално опозитен од Иванов. Он по дефолт не потпишуваше со оваа власт, а по дефолт потпишуваше се со претходната власт која го донесе на власт. Така што кај мене ќе биде секој закон индивидуално проценуван. Критичарите велат дека Пендаровски и СДСМ допрва ќе треба да испорачаат за поддршката што ја добија од коалицијските партнери. Се чувствувате како должник некому? Не. Јас ги гледам тие се, а секој од коалиционите партнери сака да каже дека неговиот влог бил поголем, па лицитираат со бројки кои се апсолутно нереални. Не сакам да кажам дека моите бројки се само од мене заслужени. Значи тие 433.000 гласови се секако и гласови на коалиционите партнери, 31 коалиционен партнер или политичка партија. Се разбери граѓани кои не се здружени во политички партии, граѓани од сите етнички заедници. Верувам дека овие 433.000 се сите луѓе со име и со презиме кои индивидуално, дури и не слушајќи ги партиските директиви, решиле да гласаат за мене. Дали ги имате веќе контурите за тоа кои луѓе би влегле во претседателскиот кабинет? Да, со тоа што контурите само. Контурите околу 10 до 15 претпоставам луѓе ќе ми требаат во тој најблизок круг на соработници, без обезбедувањето кое доаѓа од Министерството за внатрешни работи. И тука да еве една ексклузива да ви кажам, се обидов со некои наши луѓе кои се со референци во странство живеат со години да контактирам, од некој добив позитивен сигнал. И сега чекам да видиме како тоа ќе го аранжираме, значи ќе има луѓе од овде и ќе има луѓе и од наши државјани, се разбира, кои ќе бидат дел од мојот кабинет. Меѓутоа сакам да се потпрем на луѓе кои имаат свое професионално CV, не на луѓе кои партиите ќе ми ги наметнат, и луѓе кои по можност не имаат директна партиска релација, за да не ги именуваат како партиски војници. Во кампањата најавувавте дека ќе ги намалувате привилегиите на председателот. Останувате на тоа? Останувам на тоа и се најголемиот дел, најголемата забуна настана околу местото каде што ќе се живее. Јас би сакал малкумина тоа го знаат, до неодамна јас не го знаев. Значи горе резиденцијата е само работниот дел, а новата што е само работен дел. А председателот спие во таа стара резиденција, да наречем, погоре што е малку наводно. Во тука може да се направи некаква редукција, меѓутоа луѓето од безбедносните служби велат дека ќе биде проблем, јас живеам во зграда. Значи да останам да живеам кај што сум сега, а да одам на работа во новата резиденција. Ќе биде проблем, јас сум во зграда кај што има уште 19 станови само во тој влез и уште 2 влеза плюс и веројатно нивниот режим секојдневно живење ќе трпи заради тоа што треба да има некакви мерки на заштита кон мене и кон моето семејство, како што вели законот. И мислам дека комплетно ќе одам во новата резиденција и со живење и со работни простории. Инаку во делот на останатите активности ќе се потрудам и тоа ќе го видите веќе од првиот ден, здравје Боже, кој ќе поминува председателот по улиците да не се забележува дека поминува. Значи нема да биде блокиран целиот собраќај или целиот град да страда, да чека по било какви временски услови, додека помине таа колона со рото светла и така натаму. Вашата кампања ја обележа тоа фамозно југо, кој што се споменува се уште. Дали со него ќе патувате или со службено возило? Имав предлог од еден од мојот PR тим, еден од луѓето кои ми помага, да на главниот скопски митинг на 14-ти, пред првиот круг, дојдам до Бина со југото, меѓутоа му реков дека југото долги години не е во функција. Последните години му дадов на дедото да го употребува, меѓутоа и тој ми се жали дека не може и тој да го запали најшеста сабајле. Така што ќе и да сакам не можам да го направам тоа. Добро, за крај, што ќе им порача новиот председател на граѓаните? Многу пати на луѓето им велев, немојте да очекувате од мене политички чуда. Затоа што еден човек не може да направи не знам какви работи за својата држава ако сите други институции не функционираат како што треба. Мислам дека најголемо очекување кое луѓето го имаат од мене и кој е најголем товар за мене, али имам намера да го спроведам, и да некако се обидам да го намалам тој јаз помеѓу главните политички партии. Многу е важно мнозинството во овој момент, а јас доаѓам од мнозинството политичко во овој момент, многу е битно да се вложи себе си да го заштити малцинството политичко, па дури да му даде некоја привилегија плюс, па дури да му даде право плюс, затоа што власта по дефиниција носи привилегии повеќе и моќ. Значи моја задача како председател на сите граѓани ќе биде да опозицијата ја кренам малку погоре и да ја консултирам прво неа за битните законски проекти, па потоа владините партии.